Nema Evropa, niti vo јуни 2018-та, нити пак Европа ќе има во јуни 2019-та. Затоа што тргуваат со правото и правдината, затоа што не може во Европа да се оди ако се амнестираат криминалци. Во Европа се оди ако си чесен, честит, вреден и искрен човек. Само така се оди во Европа. А Зоран Заев? А за Зоран Заев, нити честитоста, нити искреноста, нити честноста се карактерни особини. Тоа е обичен, аболиран политичар,